Обштината, за да го поттикне развојот на локалниот туризам, последниве години особено посветено работи на поставувањето на основните предуслови, а тоа е пристапноста до сите позначајни и поатрактивни, а потенцијални туристичко-излетнички локалитети во обштината. И овде ќе додадам дека не треба да се залажуваме дека добра патна инфраструктура ќе развие некаков туризам. Оттаму е и нашиот нагласен интерес за фокусираното внимание и вложување во подобрувањето на постојната и изградба на нова патна инфраструктура до потенцијалните туристички локалитети. По изградбата на локалните патишта до Светија Танаси во Сопотница и Пресвета Богородица кај Суводол, се определивме да испочитуваме желбата на смилевци и на останатите граѓани. Ќе градиме нов асфалтен пат до манастирот Свети Петар кај Смилево во должина од 5,8 км. За ова капитална инвестиција обезбедивме средства од Светска банка во износ од 28 милиони 830 и 570 милиони денари, каде што поголем дел од средствата се во форма на грант, а еден помал дел го обезбедуваме како кредит. Во моментов во Светска банка се администрира постапката, а после тоа следи избор на најповолниот изведувач и очекуваме дека во почетокот на идната година ќе започнат градежните работи.